Еве сме назад во студиото, време е за последниот разговор, а како што кажав, оно што го погледнавте, всушност ја најавува и мојата последна денешна соговорничка. Бам бам, тоа е најновото од Александра Јанева, нешто сосема поинаку од она светло во кое што можевме досега да ја гледаме. И тука се веќе нормално и првите коментари за тоа како на публиката и се допаѓа најновата песна и видеозапис на Александра Јанева. Ова е и официјалната премиера која што ја доживува оваа песна и видео на телевизија 24, па во иднина верувам дека и редовно ќе биде дел од нашите емисии. А за тоа како се создаваше и песната и видео записот, во продолжение разговараме токму со Александра. Александра, драго ми е дека си денеска со нас во Македонија денес и добре дојде. Добро те најдов, Јана. Мене ми е исто така многу драго што бам бам ја има првата премиера баш на телевизија 24 со тебе. Да, ти благодарам многу за прв пат на ТВ 24. Се надевам дека оние кои што досега не ја погледна и да има можност да уживаат. Некако нова Александра, да. Нов изглед, па и нов звук. Што се случи, од каде пред се идејата и желбата за една ваква промена, ама драстична промена? Да, па бам-бам е нешто што тлее во мене долги години. Некако уште од 18 години, кога нели за прв пат се појавив на пред пошироката македонска јавност, имам некој песник кој што се веќе некоја претходна визија на авторите и на текстописците и јас само се вклопувам во нивната приказна. Бам-бам е нешто што јас го посакувам што од мала. Тоа е стилот кој што го слушам, кој што го негувам и еве после толку години за прв пат се осудив самата да се пуштам во нешто такво. И морам да признам дека сум мощно изненадена од коментарите, очекував да се доста потелени, дури да бидат повеќе негативни од колку што се позитивни, меѓутоа ете се докаже спротивно. Да, навистина ми е драго што ме така и што ми има доста позитивни коментари. Рековме едно твое поинакво издание, меѓутоа тука треба да се каже големо благодарам и на целиот тим. Да. Пред се оние кои што твоите желби ги виделе како еден финален производ. Текстот, јас искрено можам да ти кажам дека кога слушнав песната, знаев кој го напишал, уште пред да почитам, да. Препознат ли стил, како си ги одбра со работниците и луѓето кои што сето ова ќе го направат? Да, целиот проект, уште самиот почеток, целиот тој процес на создавање беше многу интересен. А јас добив демо кое што звучеше вака. Каля маля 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 му верував на Марко, знам нели каков колку интересен текст може да напише и музиката што од прва ми се допадна и знаев дека ќе биде баш фраерски проект. Така напишав јас и на Facebook и така излезе баш фраерски проект. Да, Иван Јованов и Иван, Сладкар. Да, Иван се погрижи за аранжманот, а Сладкар за музиката и текстот. Гледам и видеозапис кој што апсолутно дека нели одговара со сето она што го слушаме. Делови од Скопје и тоа нели урбана средина, нек дел од згради или фасади кој што луѓето ги сакаат, други споделуваат на социјални мрежи дека се шарени, интересни и така натаму. Како одеше еве и процесот на изработка на видеозаписов? Те гледаме нели дека играш, има и танчери во позадина, претпоставувам претходела некоја убава подготовка пред да. Тоа да го снимате. Да, да. Јас искрено се изненадив од тоа колку е тешко да играш на високи подпетици. Навистина не очекував толку да биде тешко и напорно, затоа што видеото се снимаше 5 дена на сите различни локации. Сето тоа траеше, можам да кажам, скоро цели денови. Долго. И беше навистина напорно за оние кои што веќе се навикнати како танчерите на овој спот. Ми беше ништо ново, нито тешко, меѓутоа мене ми беше, морам да признам. И инаку спотот го изработи Бошко Столич. И тој беше иницијаторот и нонстоп ми викаше, ајде издржи, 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 мораш да издржиш. За на крај нели да излезе ваков проект. Како што гледаме, да. Нормално и промена и во изгледот, која што се одзвествува со сето ова. Нели навикнате и да те гледаме во фустани, тоалети и така натаму, сосема поинакво издание. А сега и интересен стайлинг и за тоа предпоставувам треба да соработуваш со вистински луѓе за сето тоа да испадне онака како што треба, нели? Да.
Па, колку беше и тој дел тука тежок, дали ти учествуваш всушност во сето тоа? Дали сакаш да се мешаш како ќе изгледаш, каква ќе бидеш шминката, фризурата, облеката или остави едноставно други сето тоа да одлучат како ќе биде? Да, обично јас сакам да одбирам што ќе носам. Меѓутоа, конкретно за бам-бам, најмногу ми помогна мојот стилист, шминкер, фризер Даци. Затоа што некако се најдовме на иста фреквенција за да изгледа тоа урбано, решивме дека нема да вклучуваме никој друг во тој процес и сами одбравме облека, така што мислам дека беше добитна комбинација. Да, работата онака како што треба и онака како што одговара за целата приказна. Рековме тука се првите коментари за бам-бам, па дали навистина чувствуваш дека публиката може и сака да прифати нешто поинакво? Гледаме голем број на светски па и балкански звезди кои што постојано се трансформираат, речи си да не ги видиме ден по ден да изгледат исто, понекогаш и не ги препознаваме. Навистина голем дел од звездите успехот на нивната работа и клучот успешност, па го гледаат во тоа да се биде секогаш различен. Да. Некои пак не. Некои негуваат еден константен стил, меѓутоа, еве што ова искуство барем досега ти кажува на тебе за во иднина? Би се обидувала ли понатаму да експериментираш, се со цел нели да пронедеш што може би најмногу сакаш, или веќе знаеш на кој начин ќе продолжиш во иднина да функционираш? Се уште се пронаоѓам, морам да признам, и секогаш сум за тоа да некој пејач не остане нели на тоа што сите го препознаваат, туку да експериментира секогаш нешто ново и поразлично, затоа што на тој начин нели се офаќа поширока публика, некому си му икона за балади, некому не, така што мислам дека треба да се испробуваат нови стилови и да се задоволува публиката. На најблиските ме интересира тоа како им се допаѓаш повеќе, дали ова издание или претходното, нели тука се пријателите, роднини и така натаму, оние од кои што ти е најважно мислењето, генерално им се допаѓа повеќе старата или новата Александра? Им се допаѓа повеќе новата Александра, затоа што тие ми го познаваат темпераментот и знаат дека тоа сум уствари вистинската јас. Како ќе изгледа изведбата на бам-бам во живо? Имаш вака визија, претпоставам ќе биде интересно. Досега публиката не ли уживаше во твојот глас, голем број на луѓе, знам дека сака да ги слуша твоите изведби во живо, оправдано. Меѓутоа, предпоставуваме, сега тука веќе има простори за кореографија, за танчери на сцена, така едно поинакво доживување, па така имаш ли некоја визија како сето тоа би изгледало во живо? Да, ќе биде доста разиграно, ќе се надам дека ќе има повеќе девојки околу мене да разуваат целиот тој амбиент да го разуваат. Инаку, пред околу 4 дена, мислам, за прв пат ја изведов на мој настап во Кавадарци и реакцијите беа многу-многу позитивни, сите ја пеа, особено делот со бам-бам, кој што, нели, веднаш се Влегува памети. Во ово, да. Да, беше многу-многу во. Да, реакциите на публиката секогаш најважни, особено убаво кога се позитивни. Кога сме веќе кај настапите, дали се уште имаш редовно настапи? Сакам да го споменаме оно што се случи и летово во Струмица, еден преубав настан кога и голем број на твои соработници те поддржа. Ти беше во Македонија денес, меѓутоа мислам дека пред сето тоа да се случи. Да, имаме и одредени снимки, јас би замолила во режијата доколку имаме време да видиме дел од атмосферата. Меѓутоа, ти како се чувствуваш по повод сето тоа што таму се случуваше? Пред се што твоите блиски и соработници те поддржа, беа дело тој настан, а второ да искоментирам и реакцијата од публиката, дали си задоволна како се тоа помина? На самиот ден на концертот, јас бев малце нервозна, затоа што многу-многу доцнев. Ако требаше концертот да се случи во 10, јас бев таму во 10:30 и чувствував некаква одговорност спрема публиката. Меѓутоа, кога се појавив на сцена и видов дека има над 1000 луѓе на тој концерт, заборавив на се и само се пуштив во целата таа приказна и дадов се од себе. Имаше неверојатна атмосфера, премногу аплаузи, звездени неба и нормално, поради тоа што сите беа присутни од моите гости, сите поканети присуствува и ме почестија со своето присуство и со своите изведби, така што на вистина беше едно неверојатно доживување.
Да, многу убава музика, тоа во живо гледавме дел од атмосферата. Да, се зборуваше долго после тоа за концерт. Па тоа е убаво и така и треба да биде. Беше ли тешко да се направи нели целата програма, да се направи избор на она што ќе го изведуваат? Еве, тука слушаме дует каде што нели го изведува женско и машко и така натаму. Сепак треба да се изберат и вистинските песни за атмосферата да биде добра. Толку ли траеше целиот процес на подготовка на овој настан? Може би месец дена траеше. Пак ќе кажам, нели, нормално треба да ги избираме песните кои што одговараат на нашиот сензибилитет и гледав тоа да бидат хитови, да бидат познати македонски песни, па имав предвози од мои најблиски кои песни сакаат тие да ги слушнат и мислам дека на крај одбравме, ги одбравме вистинските песни. Како сега во иднина, што се однесува до настапите ве пред се на фестивалите, публиката се навикна да те гледа во тие фестивалски изданија, заради тоа што и твојата предходна музика сосема соодветствуваше со една таква атмосфера, песните сосема соодветни да се престават за прв пат на публиката на еден фестивал. Можно ли ете во иднина некакво поинакво издание, ете како Бам Бам, но и тоа да би било дел од фестивал, нели покрај тоа што имаме некаква стандардна атмосфера на нашите фестивали, особено најпознатите Макфест, ќе го споменам и Скопскиот фестивал, сепак постои простор нели за едно вакво издание, би се одлучила ли за нешто такво? Зошто да не, јас сум секогаш оптимист за тоа. Се надевам дека еден ден ќе се промени таа атмосфера и нонстоп нели тие евергрин мелодии, затоа што јас не можам да кажам дека ќе престанам да пеам балади. Меѓутоа, дефинитивно ќе се движам кон оној помодерен стил, така што се наредно што ќе произлегува од мене ќе биде со модерни аранжмани и со модерен звук, дека ќе се навраќам на нешто старо, нема да се навраќам, така што толку се модернизира, нормално дека би била присутна. Ке има ли во иднина луѓе со кои што ете може би ќе одлучиш за промена одново да соработуваш? Овој беше, кажавме, интересен тим, нов за Александра. Меѓутоа, сепак има доста млади луѓе на нашата сцена кои што работат и прават ваква музика, може би многу повеќе порано, меѓутоа сепак и сега. Чувствуваш ли дека има простор со кого да се соработува кога станува збор за ваков тип на модерна музика? Да. Имам толку многу млади деца кои што ние не ги ни знаеме дека всушност компонираат музика и тоа доста добра музика, така што мислам дека секојдневно се остваруваат нови контакти и ќе има соработка со уште многу композитори. Ние со нетрпение ќе очекуваме да видиме што ќе биде следно и ново. Ти честитам уште еднаш за новата песна и видеозапис. Искрено се надевам дека ќе проложи понатаму на супер начин да биде прифаќано страна на публиката. И како што реков, се надевам се гледаме повторно скоро со нешто ново од Александра. Ти благодарам, се гледаме. На убав начин се надевам позитивно со убава македонска музика која што ја поддржуваме во Македонија денес, ќе го заокружиме и денешното наше издание. Ги знаете добро нашите редовни термини, утре одново се дружиме нешто по 10 часот со сите теми и соговорници предвидени за новото издание на Македонија денес. Дотогаш со вас е останатиот дел од програмата на телевизија 24, затоа не го менувајте каналот.